Кафе за пријатни седенки со пријателите. За добри дојде или сиктар кафе. Без него тешко кој може. А пиеме кој? Колку кафиња дневно заедно? По двечки. Па пиеме у дено еднаш два пати највиш. Едно дневно. Дневен ритуал ли? Да, да. Собајале прво со кафе и после ручок кафе. Со умерено консумирање на кафе, вашиот организам има придобивки. Делува на подобра концентрација, подобро размислување во одредени моменти, во моменти на замор, и го стимулира мозокот и некои други органи, како што се срцето, мокрачните патишта за лачење на мокрачки. Но ако претерате? Им прави несоници, срцебиење и слично. Истражувањето покажало дека кафето содржи дури 800 различни ароматични материи, сите витамини од Б групата, а од минералите присутни се калиумот и магнезиумот. Потеквото на зборот кафе не може со сигурност да се утврди, меѓутоа се предпоставува дека доаѓа од регионот Кафа во Етиопија, од каде што и потекнува растението. Првите зрна кафе од Етиопија биле извезени во Јемен. Според легендата, јеменскиот суфија Шејкеш Шевдили, кој патувал во Етиопија, забележал кози кои биле невообичаено витални и енергични. Откако ги пробал малите зрна од растението кое го паселе, почувствувал слични ефекти како оние кои ги наблюдувал кај животните. Без разлика на тоа какво кафе консумирате, искористете го сето она што ви го нуди, од арома до доживување. Нека секоја шолја на кафе биде идеален мотив за нови спомени, ново дружење.